прво една основна и главна, затоа што една од обвинитите не беше присутна денеска, со тоа согласно законот за кривична постапка не се исполнети условите за одржување на рочишта. Другата причина поради која што се одложи рочиштето е бидејќи дел од списите во овој предмет се се уште во апелациониот суд Скопје по жалба против решението со кое што е дозволена мерката за времено обезбедување на имотно правното побарување по предлог поднесен од страна на обвинителството. Не може обвинителството да дава докази кои што јасно се гледа дека произлегуваат од незаконит начин на прибирање на докази од некакви телефони. Не може обвинителството да даде докази да кажува, да импутира дека се тоа некакви пораки на кои што и од самиот производител стои дека не може да утврди за каков тип на податок станува збор.